Ево да го прашам јавно, овој, како се вика, претседателот на Совет за радиодифузија? Пази, они го толкуваат вака. 56.000 гласачи, по 1 евро, 56.000 гласови, 56.000 евра, 7% од тоа е за тебе, другото е за Сотири Луковски. 56.000 евра за мене 7%, остатокот за против кандидатот. 3.000 и нешто евра. А он 53. 50 и кусур. И фер кампања. Што вика Мицковски, сам се борел против кандидатот во Карпош. Како сам се борел? Нема Секој ден министер, или Тошковски, или Александар Николовски, или она Гордана финансии што е, или овој за локална самоуправа Перински, кој све не се изредија. Три пати он доаѓа и вика, абе сам се, Сашо Клековски као директор на фонд за здравство, кои беа други? Еден куп министри дојдоа, не ги памтам више јас кои се, не ги не се. И вика, сам се борел човекот. Дека не се борел пази, сам, он се борел сам, а јас со кого се борам? Јас само со сите. Кандидат СДСМ, кандидат ВМРО, кандидат Левица, независен. Да, со својата бледа копија. Абе, управо си, јас сум со граѓаните, ти си, сте се собрали мала група таму. Опозиционото расположение е големо во Карпош, значи вие кои ќе изанализирате, 17.700 има опозициони гласови, наспроти 9.800 провладини. И сега кога ќе ставиш тука и гласовите на Знам, тие доаѓаат до отприлика 11.000 гласови толку се. Како што ви реков, инаку заедно со Знам има земено 20.000 гласа минатата година во април месец. Значи се преполовени во Карпош. Тие се преполовени, а Гром е качен од 800 гласа минатата година на 3.800, а јас као кандидат за претседател од 2.100 на 8.700 гласа.